COVID-19 ги прекини активностите на джиу-джитсу клубот Осенсеј од Штип. Осенсеј доби согласност да ја користи за тренинзи салата во основното училиште Гоце Делчев. Започнуваат подготовките за два меѓународни турнири на Јахорина и Источно Сараево. Турнирите ќе се одржат во термините на 26 септември и 16 октомври. Джиу-джитсу клубот Осенсеј тренинзите ќе ги реализира секој вторник, четврток и петок во терминот од 19 до 20 часот и 30 минути.